Над 80 на вработени во средното стручно училиште Кочо Рацин во Свети Николе во ек на пандемија оставени без здравствено осигурување. Правото на лекување на сметка на фондот го изгубиле минатата недела. Револтирано прашуваат дали надлежните ќе направат нешто за да се реши проблемот. Велат, не дај Боже сега некој да се инфицира со вирусот, ниту ќе може да се лекува, ниту да се хоспитализира. Јавно не сакаат да зборуваат пред камера, плашејки се да не останат без работа. Дека се без осигурување потврди Владо Јованов, првиот човек на синдикалната организација во училиштето, но и помошник директор во истото. Проблемот, вели тој, настанал откако Врховен суд пресудил во полза на вработен кој пред две години тужел, бидејќи не му било дозволено по 64-та година да го продолжи работниот век. Во петокот на состанок, директорот пред вработените го образложил проблемот. Но како и кога ќе се реши, немал конкретен одговор. Ниту Министерката за образование не знаеше дека над 80 вработени во ек на пандемија се оставени без здравствено осигурување. Свети Николе, како општина, ќе треба да упатите прашање да се види зошто финансиските средства не се уплатени. Министерството за образование и наука редовно спушта на втора линија финансиски средства преку блок дотација. Алфа побара одговор и од директорот на училиштето Кочо Рацин, но и од градоначалникот на Свети Николе. Но од објавувањето на прилогот, ниту одговорија на пораките, ниту пак на телефонските повици.